По повод Денот на ослободувањето на Прилеп, празникот 3 ноември, познатиот прилепски флейтист Коста Смилески доби своја ѕвезда на патеката на славните, која што се наоѓа на арт плоштадот пред Центарот за култура Марко Цепенков. Неговиот син Васко Смилески се заблагодари за оваа постхумна награда за ликот и делото на неговиот татко. Уште еднаш, ова е за мене огромна чест, за мојата фамилија и се надевам дека и идните поколенија ќе ја продолжат оваа традиција како многу значаен настан за нашиот град. Ка мојот татко Коста Смилески беше флейтист, тој беше, како да речам, дар од Бога. Беше долгогодишен член на Македонската радио и телевизија, каде што свиреше на флејта и има учествувано, тоа е свирено, аранжирано за сите постари музичари од една плејада голема, ќе кажам некој Никола Бадев, Васка Илиева, Александар Сариевски и така натаму. Тој е роден 1939-та, починат е по кратко боледување 95-та година, 1995-та година. Од Општина Прилеп истакнаа дека и во иднина ќе се продолжи оваа традиција со поставување на имиња на познати прилепчани на патеката на славните. Традиција која што од непознати причини беше запрена. И ова е прва ѕвезда поставена тука од 2016 година. И најавувам дека во следниот период ќе работиме и на подобрување, односно на дополнување на празните места на, еве, патеката на славните, како што ја нарековме во минатото. Од 2016 година ова е прво поставување на нова ѕвезда, Коста Смилески, тука се членовите на неговото потесно семејство. Верувам дека направивме огромна радост и за нив, и за членовите на семејството на Коста Смилески, дека тие се исклучително радосни што нивниот родител, еве, е испочитуван од градот, од Општина Прилеп и му се дава значајно место на патеката на славните. Манифестацијата по повод празникот 3 ноември продолжува со доделувањето на наградите по повод овој ден во големата сала на Центарот за култура.